Започна автомобилската есен. Третиот по ред салон во Минхен со официјален назив IAA Mobility 2025 испрати моќна порака до светот дека електрификацијата ништо нема да ја забави, колку и да во овој момент таа изгледа загрозена. Најголем дел од новитетите, посебно од оние производители кои гласно се противат на целосната забрана на возила со класични мотори, беа електрични. Предводеа германските марки, кои во Минхен беа во комплетен состав, без разлика дали имаа нешто ново да покажат или не. И кинеските ги имаше во значителен број, но за жал другите можеа на прсти да се избројат. Атмосферата ја подгреваа и бројните изложувачи на нови и напредни технологии, како и тематските рути за посетителите и организираните бројни професионални настани. Минхен 2025 ќе остане запаметен и по големиот број посетители. Организаторите проценуваат дека ги имало добро над половина милион.